Ви благодарам многу што ме поканивте да ви се обратам на оваа многу жешка тема. Јас на вистина го поздравувам денешниот настан. Второ, исто така, дозволите ми да се заблагодарам на организаторите за нивната исклучителна флексибилност, кои го поместија времето на започнување на настанот порано, поради тоа што британскиот државен министер е во градот и мислам дека би требало да искористам можноста да се видам со него. Во право сте. Од мене побаравте некои воведни забелешки во однос на многу широка тема. Ке имате три круга на прашања, на теми, за целокупната ситуација, за договорот од Пржино и за клучните пречки, доколку соодветно сватив. Ова е на вистина многу разнолика агенда. Дозволите ми да започнам со зборовите дека на вистина ми се допаѓа името на вашата организација, Цивил. Латинската основа на Цивил доаѓа од зборот Civis, граѓанин, и се однесува на лица кои учествуваат во политичкиот процес, кои дебатираат, поставуваат барања и ги одбранкнуваат своите права како граѓани. Разликата во францускиот јазик меѓу citoyen и буржуаз е во смислата на самиот збор. Буржуаз или представник на буржуазијата може би има некои конкретни имотни права, меѓутоа ситоенот, односно граѓанинот е оној кој се залага за учество како и за еднаквост, слобода и солидарност. Плурализмот на ставови и мислења е клучот за постоењето на жива демократија. Единствено преку конкуренција на концепти може да се најде вистинскиот. Спротивставените ставови не треба да представуваат закана, туку на нив треба да се гледа како на покана за дебата и размена. Живописно граѓанско општество е одлучувачки генератор за општеството како целина, а особено за политичкиот систем. Граѓанското општество во Македонија широко го прифаќа овој концепт, како што можев да посведочам, со тоа што учествував на многу голем број на настани. Меѓутоа, оно што понекогаш недостасува е врската меѓу многуте добри идеи кои беа изразени и нивното спроведување. Јас ве охрабрувам да вложите напори во барањето на одговорност од пратениците од вашиот регион или вашиот град, за да одговарат за нешто било сторено. Договорот од Пржино е друга тема. Тоа е се уште жив, активен и некои делови се веќе спроведени. Многу други делови се уште се во тек. Никој не знае дали навистина ќе има избори на 5 јуни. Но тој датум, роден е слави Игор Стравински, и тој факт во секој случај е сигурен дека ќе се случи. Адам Смит исто така. Ова го открив утрово, така што доста важни личности. На страна шегите, изборите не означуваат крај на еден процес. Изборите се само еден од многуте чекори кои земјата треба да ги преземе за да ја поврати својата евроатлантска перспектива. Каква била влада која ќе се создаде од тие избори, ќе биде повикана на одговорност во однос на евроатлантските политики врз основа на обврските предвидени во договорот. Тие вклучуваат итни приоритетни реформи, извештајот на Прибе, и препораките содржани во извештаите за напредок на државата. Краткорочно гледано, расчистувањето на избирачкиот список, балансираното медиумско известување и одвојување на партијата од државата, кој ќе означи крај на заплашувањето на гласачите од страна на јавни и државни службеници, се во овие обврски ќе бидат клучни за да ги надминеме пречките кон веродостојни избори. Некои од чакорите се преземени, но понатамошен напредок во сите три области е од големо значење за да им се даде еднаква и фер можност, шанса на сите политички партии на изборите. Еден многу позитивен чекор беше постојаното разгледување и проверка која граѓаните го упатуваа кон гласачкиот список. Граѓаните си ги имаат обврска да се надоврзат на нивните желби и да осигураат дека Државната изборна комисија постапува според нивната воја. Се надевам дека сегашниот активизам ќе се зачува и ќе води кон посилна вклученост на граѓаните во други политички области. Германската амбасада со гордост
дава поддршка за проектот Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани, со кој се подигнува јавната свест за проблемите на национално ниво и за можностите кои што им се даваат на граѓаните за да се чуе нивниот глас. Проектот Напред пак овозможува долгорочно наблюдување и следење на изборите, граѓанско образование и мобилизација на граѓаните и подигнување на свеста. Продолжете со добрата работа и ви посакувам успех во понатамошното водење на проектот. Тука ќе завршам, посакувајќи ви на сите вам успех, добра и плодна конференција и секако се најдобро за вашата работа во иднина. Ви благодарам.